Ajde, dobar den. U stvari, trebaš da počnem sa 1-2, 1-2. I posle 3, 4, 5, 6, da se prebrojime. Koliko sme, toliko sme, možeme da počneme. A ovoj mikrofon sada će treba da ostavime tuka, za da može da komuniciram i sa komisijata. E sada ja da počnem kao u stilot, kao da napravam, da počnem sa utka. Političari со ова кампањиве што ги прават кога одат по градовите, како викаат, оди во едно место, а ги поздравуваат како да се од друго место. Сега редно би било јас да речам, добар ден, битолчани! Добар ден, прилепчани, добре дојдовте. Знаете сите кој е поводот што сме сега тука собрани. По повод 10 годишнината од постојањето на автоконтрол, денеска ќе излечиме 10 награди и ќе излечиме и главната награда, скутерот Маргарита. Значи, кој ќе се лапне Маргарита, Бог ему убаво ќе се офеди. Ем скутер, ем убаво име. И не ми забележувајте, ама одма чисте качи на Маргарита. Мислам нека последно не треба да го представувам овој гигант, слободно можам да речам. Знаете сите, добро сте информирани, сигурно сте стални муштери од сервисирање до атести, до регистрација на коли, до хомологации, изработување на клучеви, електронски клучеви, не знам, ако нешто заборавам, подсетете ме слободно, ама се што може да ви падне на памет, што е поврзано со вашите возила и сите услуги што мислите дека можете да ги добиете, сигурен сум дека тука ќе ги добиете и ќе ги имате како најквалитетни услуги. Знаете и самите дека ова исто во ист момент го гледаат и други ваши сограѓани, не само ваши сограѓани, туку со посредство на Facebook сите имаат можност да го следат тоа. И јас сега не би должел многу да не излезе сега Бубо дојде тука и се расприкаже, почна да си прави муавет, а луѓето се дојдели устари наградите да ги извлечеме. Сега имаме тука направено една утка, јас ја прифаќам како моја грешка тоа. Викаме, треба да извлечеме наградата. Ние, оствари, наградата треба да симнеме од тука. Нема потреба да влечиме. Ако сме кај влечењето, ако некогаш имате, добар ден, господине. Ете, видиш, моторизиран господин со шешир на главата и у право време доаѓа. И замислите да добие наградата пусте. И кога сме кај влечењето, да ви кажам, и влечна служба имаме. Така да некоја вечера, ако се зафатите у некоја кафана, не мора колата, може и вас да ме завлечиме до кај треба. Можеме ли да почнеме со излекувањето? Чекаме. Чекаме? Знам, нека чекаме. Ај се да замолам Златко, мислам... Ангел. Ангел. Ангел, добро те одбрали тебе. Не, да исечиме кутијата, за да ми имаме пристап до овак. Да не сечам ја, да не си ги сечам верите. Ми е страф. Оти, некој ќе помисле после, не ја доби наградата, па си ги сечам верите. Повери. Ние додека Ангел ги сече, тие може да кажеме што се наградите. Имаме три комплета за какви услуги? Главната награда ни е скутер, како што кажавме. Имаме три ваучери за сервис, три ваучери за хемиско чистење и три часовници. Значи имаме три смарт часовници, три ваучери за сервис и три ваучери за хемиско чистење. За физичко, другата награда и ќе доделуваме. И главната, нормално, скутер од Маргарита. Кој ќе лапне Маргарита? Леле, леле. Маргарита, Маргарита, тука те следи цела свита и те чека. Готово ли? Да. Ајмо овако да го поврнеме по-напред малку. Да направиме едно увидно гледање. Дали гледаме дека тука се купоните?
гледаме. Системот го знаете, влечеме купонче и малечки се за тоа така изгледа. Влечеме купонче и проверуваме одма на компјутерот. Што ќе биде првата награда што ја влечеме? Од првите овакво од ваучерите? Ваучер за сервисот. Да. Значи, ваучер за сервисот, број 110237. Повторувам уште еднаш, 110237. Ако е тука, може да се јави. Ако не е тука, кој ќе дозде да дојде да се земе, а сега комисијата нека провери и одма нека ги евидентира таму. Вие додека тоа го правите, ја да брсам. Со број 110237, значи ваучер за од сервисот, добива Тони Секуловски. Еде, значи Тони Секуловски ја доби првата оваква награда што ја излековме. Одиме на втората, исто ваучер за сервис. Добро ли го правам ово, да не е сумњиво? Не, можем ја овак да ги фрлам, ама вие ќе ги сумирате. 108736. 108736. Повелете жирито да провери. Значи, доделивме уште едно, уште еден ваучер за сервис. Вториот ваучер за сервис, со талончето со број 108736, го добива Горан Рујановски. Горан? Рујановски. Горан Рујановски, си лап на сервис. Не, да се разбереме, не го добива цел сервис. Добива услуга сервис. Да не дојде утре да рече, абе, ај тренете се, ово е мојот сервис. А и тука ќе се снајдеме, ќе му дајме сервис за кафе. И вот. И третата. Абе, Соки, не мораш и микрофон да ми местиш мене. И третата награда сега. Еден 08850. Еден 08850. 10 години автоконтрол. Повелете жирито нека провери и да видиме кој ќе биде третиот добитник на ваучерот за... Третиот добитник на ваучерот за сервизот е 108850 и го добива Веселин Шарковски. Значи, Веселин Шарковски ќе си шарне таму, ќе си забележи датум кога ќе дојде на сервис. Сега одиме на следниот типус, други три ваучери. Зашо се други три ваучери? Трите смарт часовници, три хемиски чистење. Значи, прво хемиските чистење да ги излечиме, па смарт часовници. Тоа се вика, мешај, мешај, не се чешај. Ева, ова попромешување здрави. Ева, е, вака и едно ќе фатиме. Молим? Кај можам ја да се наведнам до тема? Врат ги, ела ти, врат ги. Значи, вака. Ај, чуе, замолам, ако има некој нека прати, да не ги онеправдаме луѓето. 109164. 109164, а тоа е, сега ќе видиме кој е. Ја за тоа време ќе мешам. Сакате вака да мешам или сакате вака да мешам? Добитник на оваа награда е Горан Јовановски. Горан Јовановски си доби ваучер за хемиско чистење. Еве, промешавме. Ајде сега. Оп, пак да фрлиме. Што ќе фатиме? Не бегај бе ти. 108770. 108770.
Сега јас ќе ми се извинам малку на комисијата што им вртам грб и покрај тоа што цвечето нели викаат нема грб. Ама не сум ја крив они што застанале Богу и за леѓа. Вториот ваучер за хемиско чистење со број 108770 го добива Дарко Николовски. Дарко Николовски без ве, така? Без ве. Дарко Николовски си доби за хемиско чистење ваучер и уште еден имаме цел за доделување, така, за хемиско чистење. Ајде да промешаме уште малку. Ајде сега да фрлиме. Ај, ај, две остана се. Кој е? Ова или ова? Лево. Лево. Ево, лево. Ево то. Цацко Корописки. Ау, не ме грешка. Грешка, ова е Цацко Корописки за глава мијање. Да ме да се измие косата. 108-796. Значи, 108-796. Да видиме хемиско чистење со шампонј кој ќе добие. Со хемиски шампонј. Шефе, како моторот? Ама не е како овој. Ако го лапнеш овој два, кој ќе те гледа? Овака седна со едната нога на едниот, со другата на другиот. Третиот ваучер за хемиско чистење со број 108-796. Го добива Роман. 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 Роман е за читање или обичен Роман за да ти стои на маса и да лажеш дека си го прочитал. Значи Роман си доби хемиско чистење и сега одиме на смарт часовница. Тоа се од оние паметните саати. Покажува колку ти треба саатот, толку покажува. На пример, чекаш да дојде 11 саатот и викаш, дебе ти си паметен, го гледаш вака, оп, 11 саат. И сега уште да измислат паметни календари не измислят. Да, а мене календарот стално ми е назад, стално ги уните, на сите обично саати ти могат напред, а мене календарот ми оде назад. И затоа изгледам вака, ја у ствари имам 162 години, а инаше изгледам као да имам 65. Ајде сега да фрлиме. Еден, 1-1-0-3-8-0. Значи, паметен часовник добива 1-1-0-3-8-0, тоа е, сега ќе видим. Првиот добитник на паметен часовник со талон со број 1-1-0-3-8-0 е Јосе Стојановски. Јосе Стојановски си доби памет. Извини, Јове Стојановски. Јове, си извинувам, јас си извинувам. Јове Стојановски, сега ќе му биде надимак и Јосе од денес. Јове Стојановски си доби паметен часовник, вториот паметен часовник да видиме. Кој е? Златко, тебе ладно да не ти е вака што стоиш? Ајде, бе. Абе, мене ми се куси рацете или кутијата е голема? Е, баш така, бурето е високо. Слушай, ајде да го тргни у бурето, дојди ако сакаш плекни ти да го знаеме. 109-832. Тоа не сум ја, тоа е некој друг. Сега ќе видиме кој е. Ова е вториот часовник, така? Да. Добитник на вториот часовник со број 109-832 е Раде Димитриовски. Раде Димитриовски си лапна паметен часовник и автоматски стана по-паметен. А не знам тоа паметните часовници дали знаат да одговарат на сите прашања што ќе ги поставиш. Односто кога ќе го прашаш колку е саатот, дали знае да каже, не само да ти покаже, него да ти каже устно. Оп. Пак две ми се фатија, бе, ова. Некој знак е ова. 108-997.
108997. Da vidim ko je dobitnikot. Трети добитник на паметен часовник со број 108997 е Благоја Стојановски. Благоја Стојановски доби, го доби третиот паметен часовник. Јовет може слободно да си се собираат од време на време, да си седнат у кафана, да си пушат часовниците, да си прават муабет, они да си пијат, да си мезат. И сега иде полека, полека, иде главната награда. Пред да ја излечеме главната награда, а после да го симниме скутерот од кога ќе го излечеме добитникот, многу би ми било драго ако се погоди да е баш тука присутен добитникот, ако не ќе го најдеме кој, ќе го исконтактираме одма. Да ви кажам нека... Јас више се почнав да се поистоветувам со автоконтрол и кажам дека нашата фирма не застанува тука. Денеска ќе го доделиме првиот скутер. Зошто викам првиот? Затоа што ќе следува нов циклус на наградна игра, каде што ќе доделиме уште еден скутер и уште ваков голем број други награди. И тоа ќе имате можност уште сега и вие и јавноста цела да го види наредниот скутер. Значи и од сега натаму наредните возила што ќе бидат регистрирани тука ќе учествуваат во наградната игра за наредниот скутер. Е, сега како да го доделиме наредниот скутер? Цела кутија ја не можам да фрлам овие. Ако сака некој друг да фрла, јас да фатам од овие. Ангели ќе го задржуваме, а? Ангел. Ако не ти е проблем да застанеш тука и вака колку можеш увид да ги фрлиш, а ја шо ќе фатам, фатам. Тука, тука, слободно понапред дојде. За да може. Ајде. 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 Не го кажува ми, нека дај 100 денари. Нека пошасти нешто, жил. Еве го. Еве го. Еве го. Оле! Значи, го извлековме скутерот, без да се мачиме, без да влечиме. Број 108974. 108974. Се моли добитникот на скутерот да се појави да ја прими наградата. А тоа е, сега ќе видиме. Сега ќе видиме кој е, пак ќе го побараме телефонски. Ако верува, верува. Ако не верува, Сацко може со скутер, че си оди за Скопје. Шо вели? Абе не ми текна јас, зошто јас не си лафам кам Наречки? Или Прилепски? Шо мислите, не знам Прилепски? Ами кога дојдов тука, мислите, не знам оди скутер, че влечам? Ами че го извлечам, ор шо? Ами баго, зашо да не го извлечам? Ева, ако е на Прилепси. А тога е, имаме на Камнаречки. Слушай, ние имаме заедничко со Прилепчани. И ние викаме, че... И вие викате, че... И вие викате, че го имам честедам, и ние викаме, че го имам честедам. Го имаме ли добитникот? Да, го имаме. Добитник на главната награда, ретроскутер. Со број 108974 е Леле Зекрија Мустафовски од Пласница. Е, Зекрија Мустафовски од Пласница си доби скутерче. Скутер, убав, ретро скутер. Значи, остал со скутерче иде да регистрира колата под. Да. Му честитаме на Зекрија Мустафовски. Предпоставувам дека не е тука. Сега како да го исконтактираме Зекрија Мустафовски?
kratko. Če se do Staposa, što će razmjere od ti dobil skuter. Ima telefonski broj, ostaje. Samo da provjerim da li ima telefonski broj. Ako neće idem, ja ću ga najdam kada i ću ga donesam, vi počekajte tu. Ajde na aplauz, ja sam Zekire što ga dobili ovako to. Da mu čestitam. Ama Zekire, evo izgleda, ne ostaju. Nema. Nema telefonski. Nema telefonski, broj, sada ovako. Ova strana što ste tuka, odite, barajte go na vam. A vije ne mora, čekajte tuka da ne dojde, da ne mu kaže... Alo, 1, 2. A ti so motorot odi u pastica, ne čekaj, ja biste ti trgnat si više. Držo, znači, bidejči, ne možemo da go iskontaktirame. Zekere, ako ne gleda, neka ne iskontaktira toj. Neka se javi, go znaje brojot tuka ili da go kažeme brojot na koji što može da se javi. Bilo koje, da mu dam ja moj broj. 0485519000. Znači ako sega nekoj ne gleda ili ako nekoj drug, evo ove, da ne je on. Znači 0485519000, go barame Zekrija. Baš mi je žal što ne ostavio telefon da go iznenadevme malku, ama možda i poarno je pa da ne se iznenadeše mnogo. Сега ќе дојдам, не свири. Сега ќе дојдам, готово е. Зекрија го доби ваквото. Ти у наредната ти регистрира пак тука колата и нема проблем. Значи, друштво, сега само сакам да повикам госпоѓа Даниела, на крај да му честите и она на Зекрија, да ви се обрати и вам. И јас сакам и неизе, и на сите вработени, да им ја честитам 10 годишнината, овој јубилеј, и да дае Господ, тоа е мојата здравица, што сега ја кажува, овој сервис и сите да траеме доживотно. Од мене толку, ви благодарам многу, уште една честитки на добитникот, и не заборавете, имаме уште еден нов циклус на награди, исто со оваков скутер. Повели